Денес Македонија го одбележува Денот на македонската револуционерна борба, државен празник што се празнува секоја година на 23 октомври. Овој значаен датум е посветен на основањето на Македонската револуционерна организација, настан кој се случил на 23 октомври 1893 година во Солун, во куќата на солунскиот книжар Иван Хаџиниколов. Тогаш шесмина млади и просветни Македонци, Христо Татарчев, Даме Груев, Петар Попарсов, Иван Хаџиниколов, Антон Димитров и Христо Батанџиев, го поставија темелот на револуционерното движење што ќе стане символ на борбата за слободна и самостојна Македонија. Тие основаа конспиративна група наречена и Македонски револуционерен комитет, која подоцна ќе прерасне во Внатрешната македонско-одринска револуционерна организација или поточно ВМРО. Низината основна цел била ослободување на Македонија со сопствени сили, без туѓа помош преку организирана и широко народна поддршка. Создавањето на организацијата значело почеток на едно континуирано револуционерно движење, кое преку Илинденското востание во 1903 година Крушевска република, а подоцна и преку народно-ослободителната борба, ќе доведе до создавање на современа и самостојна македонска држава. Затоа 23 октомври не е само спомен на еден настан, туку е символ на вековната борба, на револуционерната мисла, на саможртвата и идеалот за слободна Македонија. Од 2007 година, 23 октомври е прогласен за државен празник и е неработен ден согласно Законот за државни празници.